Во Пробиштип, ВМРО-ДПМНЕ има кандидат кој што има многу мали шанси има да победи. Зашто? Затоа што човекот го знае цел Пробиштип дека е дел од таа бандитарија. У негово време, тој беше градоначалник претходно, Тони Тонески. У негово време Тони Тонески си има направено еден куп. Значи, општината си има ставено као приватна фирма да му е, си ја користел за да си го зголемува неговиот имот. Си има направено кафичи, си има направено таму у тоа, у киното, све му е тоа. Нешто пробувал да легализира, нешто ова, замислете, у киното има направено кујна. Нема кино, има кујна. После изгуби, па го ставија директор на рудникот, на Булман, мислам на двата рудници. И сега го кандидираат пак. И сега како ќе врати рејтинг? Бркаат ова, да ги вработуваат луѓето, демек ќе им завршат работа, ќе ги вработат. Како ќе ги вработат? Се пишуваат луѓето во Пробиштип пред избори, Левица го откри инаку ова, Левица ги објави овие податоци, ги тераат луѓето да се пишуваат како Роми за да бидат вработени. Зашо го укинавте балансерот? Не можам да разберам, значи да ги понижуваш сопствените гласачи, сопствените членови на партија. До тој степен, за да можат да се вработат. Значи, која брука од држава сме? Ова се тие луѓе кои што на вас ви ветуваат. А чекај, ова е тоа Македонија, повторно твоја горда. Македонија, горда и така натака. Значи, ова нема веќе да се понижувате, нема веќе ова, нема веќе она. Што е ова сега? Ова е тоа, ќе оштитиме идентитетот. Да.